Второто издание на меѓународниот филмски фестивал Кине Нова Скопје 2017 свечено беше затворено вчера вечер во Скопското кино Синеплекс со доделување на наградите за надпреварувачката селекција на филмови направени од млади автори од целиот свет за нивните први или втори филмови. Наградата за најдобар филм на фестивалот му беше доделена на филмот Фамилија на Густаво Рондон Кордова. Жирито одлучи да го награди босанскиот филм Мажите не плачат на Ален Дрљевич со наградата најдобар режисер. Наградата најдобро сценарио ја доби Асав Полонски за филмот Една недела и еден ден. Специјално признание му беше доделено на филмот Кула за користење на свеж и експериментален израз од страна на режисерот Кит Мајтланд. Првата награда од интернационалната селекција на кратки филмови ја поделија филмовите Британец по Божја волја од Шон Дан и Ана од Марго Зубашвили, Грузија. Специјално признание беше доделено на филмот Судир на Хон Хенг Фај од Макао. Најдобар филм од македонската селекција на кратки филмови е Долго патување до дома од Ибер Деари, додека наградата за развој на сценарио ја доби Јаков Поповски за проектот Мост. За затварањето на второто издание на Кине Нова, премиерно во Скопје, беше прикажан пилот филмот за серијата Сенки над Балканот на Драган Белогрлич. Пре свега публика ове... Публиката на оваа серија ќе биде млада генерација која може би и не знае или само слушнала дека постоела некоја држава Југославија. Во основа тоа е еден трилер со елементи на мистика и една драма со многу интересни ликови, а има и доста секс, крв и многу акција. Овој пат пробавме да работиме со повеќе режисери и тоа се покажа како интересен експеримент кој може да даде резултати и доколку снимаме продолженија, јас ќе режирам само една епизода, ќе глумам и нема да се занимавам со текст и останати работи.